представниците на ова обвинителство, постапувајќи по замолница за правна помош, денес им ги предаде. Дека профилите на родините на несреќно загинатите патници со информација за вид на стосото, записници од испитување на 8 сведоци за сообраќајната трагедија, предметот оформен во Министерството за транспорт и врски за ЕСА Транскопија за издавање на лиценца за меѓународен слободен превоз заедно со целокупната документација, целокупната документација за автобусот со кој располага Министерството за правна помош. Ова е во интерес на истрагата која според меѓународните стандарди, бидејќи сообраќајната нешто да се случи на територијата на Република Бугарија, ја води обвинителството на Република Бугарија. На фирмата Бесетранс, каде е тоа в момента? Бугарија, Македонија? Дали ти се надява в најкратки срокове? Ке продолжиме со истата активност и се надевам дека во најкраток временски рок. И след изготвянето на ДНК анализите? И по испитувањето на и проверката на ДНК анализите. Труповете на загиналите што бидат на забавно повернати. Ке биде да продолжи истрагата и не може да се даде една дефинитивна... Собственикот на фирмата е сослушан во ранните часови. С него интензивно се работи на територијата на Република Северна. И со него интензивно се соработува на територијата на Република Северна Македонија. И тоа е достапен. Нова пресконференција денеска, најпрве јавниот обвинител на Република Северна Македонија. Те сочетано с автотехничките експерти продолжава много интензивно и съм сигурен, че за напред ще имаме ясни становища по тези въпроси. Ако се напализите сообщия, дека таму има остатоци на дека турите не се изгорени, како може да зборуваме дека се оние вршено шверц на нафта? Основа на значително количество събрани материали, които... И за основа на големата количина на насобрани материали, продолжува страна. Значи, отфрлате дека е терористички акт? Та теза... На този етап това предположение нова етапа, ваква предпоставка е исклучена.